Владата на СДСМ ги измами земјоделците, а ветената помош никаде ја нема. Производителите на праски се оставени на цедило, а на 30% од родот веќе е уништен поради недостигот на реакција од ресорното министерство, изјави денеска на пресконференција Ванчо Костадиновски од ВМРО-ДПМНЕ. Залудни се помпезните фотографирања и сообштенија кога нема конкретни мерки за проблемот. Трпението на земјоделците од Росома не при крај. Родот за оваа година им пропадна, токму поради неодговорноста и неажурноста на министерот Николовски. Неговите квази мерки се однесуваат на килограм предадена праска, а земјоделците од терен говорат дека откупот или оди со потешкотии, или има денови кога воопшто не се откупува. Тој нагласи дека времето за овие луѓе е скапоцено, бидејќи тие со земјоделие ги прехрануваат своите семејства, а Николовски им нуди парцијални решенија кои немаат никаков ефект. Затоа најголем дел од родот оваа година остана несобран, бидејќи на граѓаните повеќе им се исплаќа да го фрлат плодот отколку да го продаваат. СДСМ на земјоделците гледа само како на мегдан за правење на политички поени. ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш повикува владата на СДС да ги прифати нашите предлог решенија. На земјоделците да им се обештетат 100% од штетите од пролетниот мраз и тоа во итна постапка. Дополнително, да се обештетат земјоделците за непогодите од 2016 година кои не се исплаќаа поради ограничувањата во изборниот законник. Подитно да се заложи владата и министерството да се изнајдат откупувачи и нови пазари за македонските праски, бидејќи според податоците кои ги имаме во моментот, увозот на праски оваа година далеку го надминува извозот на домашното производство, што е погубно за нашите производители на праски. Ја повикуваме владата, заради тешката состојба во овоштарството во оваа година, да донесе итни мерки за дополнителна субвенција по хектар од најмалку 50% по висока од редовниот износ, со цел овоштарите да може да ја преживеат оваа година.